Грипот е акутно заразно заболување предизвикано од три вида на вирус, а се карактеризира со брз почеток и силно изразени општи симптоми: висока температура, малаксаност, треска, главоболка, болка во зглобовите и мускулите и сува кашлица. Најефикасна мерка за заштита од ова заболување е вакцината против грип. Општите мерки на превенција кои тие добро ги знаат, затоа што секоја година ги практицираат во сезоната на грип, го даваат својот придонес во заштитата од ова заболување. Но, секако дека вакцината против грип представува најефикасна заштитна мерка против ова најмасовно заразно заболување во светот. Министерството за здравство на Република Македонија препорачува да се вакцинираат пред се ризичните групи, а тоа се лицата над 60 години возраст, понатамо хронично болните лица, односно лицата кои што боледуваат од хронична болест на срцето, на белите дробови, на бубрезите, лица со анеми, понатамо диабетичари и други хронични болести, но секако тука влегуваат и малите деца до 5 години, бремените жени, но и лицата кои професионално се изложени на ризик од заболување, како што се пред се здравствените работници, но и персоналот на јавните служби и други професии. Оваа година набавиме 800 дози и можам да кажам дека граѓаните кои што редовно се вакцинираат се задоволни од вакцината затоа што таа ги заштитува од ова заболување, или пак може да заболат, меѓутоа во многу полесна форма. Грипот представува многу сериозно заболување, особено кога се јавува во масовна форма, епидемија или пандемија. За да се спречат ваквите последици, гостиварци масовно се вакцинираат. Пример, вакцина поради грипот, сите болниста ми, јас сум мало и болен, мало ја прегладал, бар да ме плачам. Секоја година примат? Да, секоја година. И како се чувствувате? Много добро. Много добро, ми помага много. Секоја година, да. И ја и жена ми. Поради кои причини примате? Па примаме поради превентива на овие грипови, пошто сме заболени, односно болуваме од диабет, срцеви мани и шијас. Минатата година во гостивар беа обезбедени 700 вакцини. Поради недостигот кој се појави, годинава се обезбедени 800. Една вакцина чини 400 денари, а изминативе два дена, околу 200 гостиварци се вакцинираат.